първоначалничево пресред на предвремените парламентарни избори зорива политичката атмосфера, деновиве пресконференции со обвинувања за богатења. Како гледате на ваквите обвинувања? Па, јас тоа го најавив уште пред некое време. Ова се случува скоро секогаш кога имаме опочнување на политичка кампања и од една страна е добро. Тоа значи дека Социјалдемократскиот сојуз овој пат нема да ги ескивира изборите и дека конечно ќе испаднеме на политичкиот мегдан. Лошо е сето тоа што се прави со многу ниски удари од типот на, да не ги наречам, малограѓански искази и малограѓанско настапување, односно настапување со деструкција. И јас се надевам дека и од мојата партија, бидејќи беа спомнати неколку функционери од ВМРО-ДПМН, дека ќе има многу поадекватен одговор и со многу поголема листа на представници и функционери на Социјалдемократскиот сојуз, кои што во изминатиот период, како во комунизмот, така и во изминатиот период, дури и кога не биле функционери, се стекнале со уште поголемо богатство, со уште повеќе станови во Скопје и уште поголем број. Сигурен се дека нивната листа е над 20, тие успеа само 5-6 луѓе да ги обзанат, меѓутоа ги повикувам оние кои што се повикани, на бидејќи на крајот заклучокот на нивниот председател на основната организација е дека тоа се е криминално стекнат имот и да поднесат кривична пријава, бидејќи има основ за поднесување и со тоа правдата да ја докажат пред институциите и дури после да се испадне на пресконференција да се каже дека на вистина во недостиг на идеи, во недостиг на проекти, во недостиг на идеја за тоа како да се подобри животот на кавадарчани, затоа што тие никогаш тоа не го направили низ историјата, еве се преметнува топката и се префрла топката на имотната состојба, која што патем речено е многу пониска, неколку кратно пониска, сите заедно од нивниот председател и од нивните членови таму на председателството, кои што никогаш во животот ништо не е работеле, туку биле само политичари, а се знае колку може да се заработи од политиката. Јас би сакал во оваа прилика и да апелирам да немаме многу препокување на вакви теми, бидејќи она што ќе следи од страна на мојата партија ќе биде одговор на нивната малограѓанштина и навистина жалам што мора да се врати така за таа мера. Граѓаните очекуваат нешто друго и од нив како опозиција, меѓутоа и од нас како и локална и централна власт, а тоа е да промовираме проекти, да даваме ветувања, а потосно да бидеме критикувани зошто тие ветувања не сме ги реализирали. Оттаму ова е еден апел да не само пред македонската, туку и пред европската и пошироко политичка јавност која што не наблюдува, да покажеме малку поголемо ниво, наместо нивото кое што е сега рамно на некоја африканска земја и вокабуларот кој што е рамен на африканска земја, бидејќи јас лично не сум приврзаник на таквиот вокабулар и таков пристап. Граѓаните очекуваат решавање, како што го решивме водоснабдувањето, како што го решаваме проблемот на нашите деца со подобрување на условите на за учење, како што решаваме проблемот со јавното предпријатие Комуналец, кој што го затекнавме со многу 1.200.000 евра долгови, како што ги решаваме проблемот сега со гасификација, затоа што од гасификацијата на Кавадарци граѓаните ќе имаат и стопанството многу бенефит, а не од тоа кој што купил и кој изградил вила на Тиквешкото езеро или на некое друго место. Така што ова е мој сигурен пат кон неуспехот. Анкетите покажуваат повторно стабилна состојба на рейтингот на ВМРО-ДПМН и ова нека биде еве еден поттик до нив затоа што тие првија почна ова валкана игра да престанат со таквите работи и да се представат пред граѓаните со идни проекти и со идни начини на разрешување на проблемите на граѓаните.